Почитуван претседател на Собранието, почитувани колеги пратеници, почитуван претседател на владата и членови на владата, ја користам приликава, еве, да го образложам предлог законот за изменување и дополнување на Законот за урбанистички планови по скратена постапка. Имено, основната иницијатива за промена на законот доаѓа од тоа што има зголемен број на барања кои што се однесуваат на изградба на фотоволтаични централи и ветрници, а истите не завршуваат со изградба и оттука роковите, согласно овој закон, треба да се намалат, за да се ослободи земјиштето. А сведоци сме дека во изминатиов период се доделувани градежни земјишта кои изнесуваат и по 300, по 400 илјади метри квадратни и се останати така. Причините се добро познати на јавноста, а тоа е дека македонскиот електропреносен оператор нема можност да ги вклучи сите тие фотонапонски централи во системот, затоа што и во моментов е скоро два пати зголемено, поголемо од вкупниот конзум на електрична енергија и оттука сметам дека треба да се разговара на овој закон и да се види и да се поправат роковите. Рокот се скратува на 12 месеци за почеток на изградба. Тоа е суштинската работа која што треба да се разгледува. Постојат опции за да се зборува и со опозицијата по однос на роковите, но мислам дека во оваа фаза е доволно за образложение на овој закон. Ви благодарам. Ви благодарам.